Вака сега ќе кажам, нели кажав дека логопедот е експерт за говорот, гласот и јазикот и понатаму како расте детето, читањето, пишувањето, учењето. Дефектологот, улогата или на специјалниот едукатор и рехабилитатор, ние можеме да се пофалиме дека имаме одлични колешки дефектолози. Тие учествуваат во дијагностичкиот тим. Се прави дијагностика на општиот развој, општиот психомоторен развој на сите сегменти и на сензорната интеграција. Исто така, дефектологот учествува во третман, секогаш кога имаме доцнење на тој општ психомоторен развој. За жал, знаете, меѓу луѓето е раширено мислењето дека е логопедот тој што само ќе работи на артикулација на гласови, а тоа е најмалиот сегмент од работата на логопедот. Многу често, за жал, говорните проблеми одат заедно со доцнење на општиот психомоторен развој. Па тука и крупната моторика, и фината моторика, однесувањето, тоа што ни е важно да видиме не само дали детето зборува разбирливо, туку и како се однесува во социјална средина.